Петре М. Андреевски. Второ писмо. Од циклусот Пет љубовни писма. Паметувам. Тебе ти прилегаше се, како и на силот и смилот што ме подчинуваа однадвор, а ме храбреа однатре. Ти беше мојот исток и мојот Величетврток. Ти беше се што му недостасуваше на светот. Ти беше и моето незавршено минато и затоа јас те чував и прашував за тебе. Молњата што минува низ тебе, во мене се одразува. Ја живеам затоа што знам дека и ти живееш. Јас сум твој роб, за да ја прославам слободата. И тие летни жеги околу твојот појас, и тие ладни меани во твоите пазуви, и тие кавги на ветровите пред твоите поли, и моето време што беше во твоето. Паметувам. Што читаше, дури читаше, и што кога не читаше. Како легнуваше навечер, како се продзеваше наутро и како денот го продолжуваше со својата насмевка. Возбудлива ког вечерина во отворена калинка. Во тебе беа границите на целокупна Македонија. И јас, дури те љубев, ја љубев сета татковина. Ти стигнуваше пред своето тело, пред својот глас во кого ме допираа недопрени води. Ти беше мојот тримир и мојот светилен. И моето прогонство беше за да бидат целосни твојата волја, а мојата неволја. На дното од морињата, на врвот од копната, ти секаде прва, ти секаде прва и пред зракот и пред мракот. Благодарам.